Управата за јавни приходи на Република Македонија објави листа на должници за долгови доспеани до 31.7.2017 и неплатени до 31.10.2017 година по основ на данок на додадена вредност, данок на добивка, персонален данок на доход, придонеси од задолжително социјално осигурување, акцизи и царини, за кои вкупниот износ на долгот е повисок од 120.000 денари за физичките лица и самостојни вршители на дејност, односно повисок од 300.000 денари за правните лица. Листата на должници е објавена на веб страницата на Управата за јавни приходи согласно член 9 од Законот за даночна постапка. Управата за јавни приходи без согласност на даночниот обврзник на својата веб страница може да објави податоци заради исправка на непотполни информации кои се објавени во листата на должници. Доколку даночниот обврзник не се согласува со објавените податоци, истиот може да се обрати до надлежната регионална дирекција на Управата за јавни приходи и тоа за објавените долгови по основ на данок на додадена вредност, данок на добивка, персонален данок на доход и придонеси од задолжително социјално осигурување. Потоа, во Царинската управа на Република Македонија, Одделение за наплата на приходи, буџет, гаранции и анализа за објавените долгови по основ на акцизи, царини и данок на додадена вредност при увоз. На листата објавени се 2437 должници, правни лица, повеќе за еден од претходната листа, и 1964 физички лица, за 234 повеќе од претходната листа. Вкупно објавениот нето долг во листата изнесува 11 милијарди 185 милиони 497 илјади 273 денари, помалку за 159 милиони 973 илјади 898 денари од претходната листа. Нето долгот за даноци и придонеси изнесува 11 милијарди 91 милион 106 илјади 145 денари, помалку за 170 милиони 847 илјади 714 денари од претходната листа, додека долгот за царински давачки е 94 милиони 391 илјада 128 денари или повеќе за 10 милиони 873 илјади 816 денари од претходната листа, објави Управата за јавни приходи.